Почитувани гледачи, на Мега телевизија започнува уште едно издание на емисијата Одблиску со. Јас верувам дека и со мојот денешен гостин ќе успееме да го задржиме вашето внимание до самиот крај. На самиот почеток, како најава во денешното издание на емисијата Одблиску со, ќе кажам вака: шминката може да создаде од нас осема поразлични луѓе. Таа ја има моќта да ја долови магијата на сите можни трансформации. Од млади, од стари да не направи млади, од грди да не направи убави или пак од друга страна од жена да не претвори во маж. Човекот кој жените ги разубавува секојдневно со својот уникатен начин на шминкање, кој што би рекла дека ги знае сите тајни на шминкањето и кој што 100% е посветен на својата работа, е прилепчанецот Алек Палада. И јас морам да кажам дека навистина ми представува особена чест и задоволство што токму во денешното издание на емисијата Одблиску со го имаме токму него, да позборуваме како за професионалноста, но од друга страна да опфатиме некои работи од приватниот живот. Здраво, Алек, пред се, добре дојде во мојата емисија, како што кажав, навистина честа и задоволството да бидеш мој гостин е голема. И мене ми е чест и задоволство кога сум во градот кој што многу го сакам. Секогаш ја викам Битола, мојата Битола. Не знам зашто јас немам никакви корени од Битола, ама си ја сакам како моја. Многу ми е кеф и многу ми е чест што ме поканивте да бидам ваш гостин денес и да си направиме некој убав и благ муавет, да опфатиме точно како што кажа дел од професионалноста и дел од приватноста, да ете бидеме одблиску со моите битолчани, со моите македонци. Така, во секој случај верувам дека навистина ќе имаме убав разговор. Ете, бидејќи кажа дека Битола на некој начин си ја чувствуваш како своја, често можеме барем да те видиме тука во градот на консулите. Ајде ќе започнам од тоа кога веќе ја спомнавме Битола, кои се оние места кои што сакаш да ги посетиш во Битола и дали го практикуваш она пиење кафе на широк сокак, бидејќи велат кога човек ќе дојде во Битола не може да не се напие кафе на широк сокак. Па не си бил во Битола ако не пиеш кафе на широк сокак. И ако не направиш селфи пиејќи во кафе. Па да, мораш селфи да направиш, не само селфи, па и групна слика зависи со кого си. Да директен од аплод, дете така најдувам начин да ги поздравам моите битолчани, ги кажувам моите битолчани, ви кажам бидејќи ми се така ги чувствувам како мои. Блиски сме ние, Прилеп, Битола сме еден град што се вика и си се знаеме сите меѓу себе, кој помалку, кој повеќе. Битола кога ја спомнам, секогаш знам да уживам тука. Од секогаш ми беше и во времето додека често работев тука, зборувам во времето пред неколку години бев често 2-3 пати во неделата работев во Битола, ми беше иако ден зафатен кога сум тука, го чувствав ден за одмор бидејќи бегав од она секојдневие што ми се случува во салон и ми е така ми е специјално тука, имам пријатни луѓе, имам убави луѓе во Битола кои што ги почитувам и ги сакам. Така ти кажа дека битолчани ги чувствуваш како свој луѓе, но ние ќе кажеме дека ние и битолчаните чувствуваат како наш човек. За тебе многу ќе кажат дека на некој начин си како пластичен хирург, бидејќи без разлика кој да дојде во твоето студио, ти го трансформираш максимално. Ете, на самиот почеток би сакала да започнеме од твоите почетоци. Кога пред се роди твојата љубов кон шминкањето? Дали тоа беше оној сон кој што сите го имаме уште од малечки, кога ќе пораснам сакам да бидам тоа? Каква е приказната на Алек Палада, ете, уште од тие детски години, па нели се до денеска? Кога беше тој почетен момент? Од кога знам за себе, мојот момент беше трансформацијата. Сега без разлика дали е тоа на начин да работам пластична хирургија или да бидам ова што сум денес. Искрено многу сакав да бидам доктор, со желба да бидам пластичен хирург, но тоа ми изгледаше малку подолго трајан и помалку трпен процес во смисла на требаше да градам кариера на 40 години, а не бев заинтересиран за тоа, сакав да направам нешто што ќе биде побрзо и поефектно. И затоа се одлучив на тоа да бидам шминкер и фризер, инаку неостварена желба ми е да бидам пластичен хирург, па така да можда ги тие работи склопувам едно со друго, па правам што можам максимум од себе си. Почнав да работам, активно почнав да работам од мојата 13-та година, што сум реално горд на тоа, иако имав процес дали да бидам медицинар, дали да бидам фризер, дали да бидам шминкер, но си го одбрав тоа што е покреативно и поубаво.
и сум среќен. Така и среќни сме ние, морам да го признам тоа што те имаме и не сгреши што ја одбра оваа професија. Ете да уживаме во сите оние трансформации кои што ти ги правиш не само врз македонскиот народ, туку и многу пошироко. За шминката би рекла дека е експресија на самиот себе, тоа не е копија, не е резултат на некој што те научил да шминкаш, туку тука би го кажала моментот на самата инспирација. Колку кај тебе беше пресуден оној талент, значи несомнено имаш огромен талент за оваа професија, даваш максимум од себе си, но дали позади себе го имаш и она формално образование? Имам формално образование кое што реално со сета почит према моите професори, моето училиште ми значеше реално, ми значеше праксата која што имав цело време таму, посветеноста која што имав, бидејќи тоа школа која што во денешно време се уште кај нас не функционираат така нештата. Нашите школи за шминка, за фризура немаат голем допир. Сега во последно време и да, но порано во мое време ние се снајдувавме малку поинако, беше малку попримитивно и помако трпен беше начинот додека се стигне, но желбата си го прави своето. Ние бевме сите како едно семејство и знаевме од ништо нешто да направиме. И тоа е некогаш поинтересно да направиш од ништо нешто од кога имаш се, па стварно можеш да се изгубиш во нештото и просторот, да не знаеш стварно на каде е патот и на каде треба да идеш. Така, во секој случај нели формалното образование е Точно. само еден чекор до сетото краен резултат и треба да се има нели во самата основа. Кажа дека по-професионално се занимаваш од 13 години токму со оваа професија, но како се роди токму самата идеја за создавањето и отворањето на студио Палада, ќе кажам не само што е познато тука помеѓу Битолчани, Прилепчани, познато во цела Македонија, туку и многу пошироко надвор од границите во цела Република Македонија. Како дојде до самата идеја за отворање на тоа студио? Многу е интересен начинот дека го отворив салонот. Не беше тешко, но беше момент да се одлучам каде сакам да имам студио. Дали сакам да имам во Скопје студио, дали сакам да имам во Прилеп студио. После завршувањето на моето средно училиште замина во Скопје не да учам, него веќе да работам, пошто во меѓувреме додека учев во средно школо за фризери во Прилеп, јас посетував многу семинари, многу набилдав искуство за своите години, така да бев спремен фризер каде што можам да работам. За многу кратко време додека појдов во Скопје, откако појдов ствари во Скопје, си го зедов делот за фризера и да биде под мој надзор, така да ме кренае нагоре. И дојде момент каде што почна на секојдневие во Скопје да работам по емисии со звезди, со чуда, со све. Во исто време во овај дел од Македонија, зборувам во Прилеп конкретно, немаше од тој тип на шминкер и фризер, со почит кон моите колеги битолчани што ги почитувам премногу, Зоки и Ксенчи. Тие беа во Битола, јас требаше да бидам во Прилеп немаше никој. И се одлучив да си се вратам дома и да малку ги мрднам Прилепчани, Битолчани, да ги размрдам, бидејќи што ако се го насочиме сето она убаво што е во Скопје, па ние би немале ништо тука. Мислам дека сум во право врска со тоа. Во право си вистинската одлука и кога рече да ги размрда малку Прилепчани и Битолчани, мислам дека 100% ги размрда, но и покрај тоа што твоето студио се наоѓа во Прилеп, ти често знаеш да отпатуваш за Скопје или на друга релација во Македонија или надвор од Македонија, колку тоа представува проблем за тебе или се водиш по на мисла само со добра организираност и кога се сака, кога се ужива во својата работа, се постигнува? Добра организираност. Не постои добра организираност, постои желба. Добре. Јас така би рекол, бидејќи секој план може многу лесно да се поремети, колку и да го организираш нештото, не можеш да го доорганизираш. Тоа е желба да ги завршиш сите обврски и да заминиш. Јас патувам често, повеќе сум на небо отколку на земја. Често сум во авион, знам често да заминам некаде, патувам по цел свет, работам и во Италија, работам и цела Европа, работам и Америка. За мене ништо не е проблем доколку се сака. Моментот е, контактите во светот си го прават своето, тие ти прават нешто да те тргнат од секојдневието, да те привлечат да заминиш некаде, да направиш нешто повеќе во животот.
Сум направил многу работи што за мојата кариера во Македонија не би ми значеле воопшто, но ми значат мене како личност да ги носам во своето CV. Мене ми е убаво, јас сум среќен. Често патувам, доста понуди за работа на запад, но се уште не сум се одлучил да го фатам патот и да заминам. Така, имаш таква желба, ете во блиска иднина такво нешто или сепак ти Желбата одговара за сега стои, овака како што? желбата стои да заминам, но се уште не се чувствувам избркан од својата држава. Ми е убаво уште овдека си со својот народ, се враќаш дома си со твоите, масата е поставена, топло е, убаво е. Тоа како што сум патувал, нечесто сум го видел. Така, сепак непроценливо богатство е кога блиските се нели околу тебе, кога веќе ги спомна сите тие патувања, работата надвор од Македонија, контактите кои што ги остваруваш, си соработувал со многу познати звезди, не само од Македонија, како што кажавме, и надвор од неа. Ете, кои се оние соработки, би рекла можеби позначени помили за тебе, кои што можеме да ги споделиме. Ако ги набројуваме сите, знам дека цела емисија нема да ни биде доволна, бидејќи се премногу, не ве само некои позначени или подраги за тебе. Мене сите соработки ми се драги, јас тоа многу е чудно кога ќе го кажам, бидејќи сите тие звезди или одредени личности претходно знаеле дека ќе работат со мене. Сум го спомнал и ова многу пати, го знаеле моето CV, знаат со кого работат, како работат. Верувајте, не оставаат тие на случајност да појдат во некој место и било кој да ги средува. Тоа реално така. Прво, ние како обични луѓе не би го мислам, не дека се тие необични луѓе, зборувам ние овие обичните што не сме ни звезди ни ништо, не дозволуваме нешто на случајност. Тебе ти би одала некоја свадба, па сакаш да знаеш кој ќе те шминка, така. Без разлика и да е некој што е почетник, барем сакаш да видиш некоја изработка. Сите ми се соработки драги, еве би ги издвоил. Сум работел и со Брена, сум работел и со Еминија Јахович, Не да украде, зборувам од српска естрада, Јелена Розга, имало уште многу. Има доста од нив што сум соработувал и сум имал прекран со нашата естрада, со сите скоро, по-конкретно со народњаците, овдека мојата драга и мила Анета Молика, мојата муза, па да ја спомнам убавата германка, битолчанка Татјана Стефановска, да ја спомнам Андријана Кеш. Сите ми се тие ни драги личности, ги спомнав нив три бидејќи се битолчанки, ако заборавив некоја нека не ми замери. Така, нека ни простат. Во секој случај се премногу. Мојата Сузана Гавазова, Сања Ристеска, Елена Јовчевска, Татјана Лазаревска, ќе ги заборавам, ќе ми се налутат. Сигурно има уште доста кои што сум ги средувала, а сум ги заборавил и од српската естрада има многу што сум средувала, сум работел со Тамара Џурич, Елена Крунич, со Раја, со сите нив. Ги има многу, не би ги спомнувал сега за да не заборавам некој па да излезам јас дека стварно не знам со кого работам. Така, ајде Ете, тој е мал круг со драги личности кои што го спомнам во моментов и сакам сите да ги поздравам. Така, голем поздрав до сите, ете се надевам нема да ни замерат оние кои што ги изоставивме. Кога некој ќе биде нашминкан со твоите раце, би рекла дека навистина веднаш се познава таа трансформација која што ја правиш од самите личности. Ете, од каде пред се ја црпиш самата инспирација? Често се случува нели девојките да дојдат со некоја слика, јас сакам да ме нашминкаш вака или мојата фризура да изгледа така. Што е за тебе полесно? Кога некој ќе ти дојде со таква слика, со конкретна шминка или можеби онај момент кога девојката ќе се одлучи да правиш со неа буквално што сакаш, да е препуштена во твоите раце? Но вака ќе ти кажам, тоа е една многу чудна работа, тоа е цела психологија. Во главно четките се во мои раце. Во главно го работам јас она што треба да го сработам. Има девојки кои што имаат зацртано некаква замисла, но во 99% од случаевите оставаат на мене, бидејќи знаат дека тоа е најпаметно. Бидејќи, ако ми покаже слика, не е таа на сликата, ќе лутам јас, ќе лута и таа,
ќе губиме непотребно време за да го направиме на максимумот. Прво нешто мене што ме инспирира, жениве многу добро ги запознав, иако не ги знам скоро, не постои човек што ги познава жените 100%, бидејќи тие самите не си се познаваат, ништо навредливо кажувам како што е. Моментот е дека секоја девојка си има одредена, зборувам во наводници, ги кажам, фрустрација или комплекс со своето лице, што јас ете умешно на суптилен начин знам да го откријам тоа што и смета и знам да го скинам и кога го покажам на огледало таа прво што забележува дали тоа се познава и кога го нема тоа таа е фасцинирана и завршена е приказната. Така, на вистина тоа е одлично, бидејќи како повторно ќе се повторам, на вистина ги трансформираш самите личности. Во секој случај шминкањето е уметност, како што кажа, четките се во твоите раце, четките се во рацете на шминкерот, па тој го прави она што тој го има замислено. Иако би рекла често се случува, барем ете се надевам нема да ми замерат определени студија, кога некоја девојка ќе излези од определено студио и кога друга девојка ќе излези од истото тоа студио, ти изгледа на ист начин. Се водат по некоја шема на шминкање, но ете, кај тебе тоа не е така. На вистина, ете, би сакала јавно да ти честитам пред се за сето тоа што ти го правиш, за сета таа креативност и инспирација што ја имаш и што ги правиш на вистина секоја поразлично во зависност нели од самите црти на лицето, на очите, на јаволчниците и знаеш да ја истакнеш нели самата убавина кај еден човек. Кога еве би сакала да се навратам уште малку на соработката со сите познати личности, спомнавме дел од нив, но од друга страна ми интересира колку ете многу важна би рекла работа во сето тоа и таа блискост која што ја имаш со нив, таа поврзаност, па можеби од тоа нешто ќе го извлечиш максимумот од нив, колку знаеш да ги сослушаш пред се како пријател, но од друга страна да примеш некоја сугестија, некоја критика можеби од нивна страна, од самите клиенти. Со самите клиенти јас реално и немам проблем. Проблем зборувам во смисла на убедување или овака како направиме, на така како направиме. Јас си го кажувам своето мислење, таа си го кажува незиното мислење, доколку ни се поклопуваат мислењата, онда се остава на мене и знам што треба да работам, доколку не одам по тоа што таа го замислила, нажалост, што не се согласувам, па на крај ќе увиди дека не е така, па ај сега вака, ај сега така, кај мене тоа малку не оди. Јас сакам да функционирам реално, сега не можеме ние да си правиме денеска тест проба во салон, нема кај мене пробни фризури, нема пробни шминки, тоа е нешто што се прави во моментот, што се прави со инспирација. Да сум шаблонски шминкер или шаблонски фризер, онда окей, ќе направиме пробна после неа. Истата бидејќи таа не е пробна, таа не е фризура, ни пробната не е пробна, ни фризурата не е пробна, фризура. Едноставно, таа е една фризура која што ја работиш, па така да не можеш да ја сгрешиш после тоа. И со клиентите немам такви специфични проблеми, за разлика со нашиве звезди, со пејачкиве, си се понашаме како да сме две јатрви, па си се расправаме, се караме и на крај си се сакаме. Така. А колку се тешки и пребирливи, еве општо би рекла македонците како народ кога станува збор нели за таа шминка и за таа фризура? Реален да бидам, сум го спомнал и во една емисија неодамна, сум патувал по цел свет, сум видел, сум направил компарација, мене ми е многу предизвик да правам компарација со нешто што се случуваат кај нас во светот. Кај нас има мода. Кај нас има мода што некој да ме слуша ќе рече, ама леко ти стварно луд. Не, кај нас има мода бидејќи кај нас има ивенти, кај нас има свадби, кај нас има моменти каде што знаат да дојдат во салон да се нашминкаат во среде недела и во обичен ден. Тоа го нема на запад. Реално го нема на запад и не постои, треба да биде или невеста или другарка и да се мажи или нешто, па да појде едно креонче да стави некој шминкер, толку нема ни повеќе ни помалку. Кај нас се случува мода и немаш проблем со тоа што е и што не е. И сега да се докажувам јас на клиентка, сега ова е модерно. Не, таа и пред мене знае дека е модерно, бидејќи пратат, има Инстаграм, има Фејсбук. Во денешно време се девојките поедуцирани во поглед на модата, сега кој толку знае да ја прати, кој ја импровизира, тоа е веќе ствар на избор.
доколку си одбереш професионалец, доколку си одбереш добра гардероба, доколку осмислиш добар стайлинг, тука нема импровизација. Би била оригинална и би била ти. Така. Морам да ти искористам за да го поставам ова прашање, бидејќи се ближи сезоната на свадбите, започна, тука се нели матурските прослави. Ете еден совет пред се до тебе до матурантките. Што е она што ќе им го препорачаш и во однос на фризура и во однос на шминка, што да го одберат, но од друга страна за самите идни невести, што е она како стилисти што ќе им го препорачаш и на нив? Прво да не препаѓаат многу. Ќе им кажам да не препаѓаат многу, бидејќи тоа знае да ги збуни. Не во смисла на да не препаѓаат леле вака леле, така тоа знае да ги збуни нив. Не мене, јас знам што работам. Знае да ги збуни нив, па во моментот кога еве одбираат хајлина или одбираат шминкер или фризер, знаат да бидат многу збунети, бидејќи ако зборувам конкретно за матурантките. Матурантките се мали, се неискусни, зборувам неискусни во поглед на шминка и фризура, бидејќи имаат 18 години, сигурно дека немаат долга историја на шминка и фризура. Се тоа зависи индивидуално е сепак, но зборувам за мнозината матуранти, се погубуваат во тој момент додека бираат фустан, па знаат да ја претераат во поглед на фустанот, па знаат да ја претераат во поглед на шминка и фризура, за да речеме по 1-5 години самите на себе да се смеат, тоа е непотребно. Кога им предлагам на матурантите или на невестите, тие се моменти кои што се случуваат еднаш во животот. И треба да одат со мозокот да го насочат кога бираат гардероба или шминка и фризура, да биде нешто побезвременско. Да и по 20 години кога би се видела на сликата биде убава невеста или убава матурантка, да тоа држи место, да биде нешто што е да кажам Олд Холивуд никогаш не е грешка, скромноста не е грешка, елегантноста не е грешка. Тоа не е нешто што ќе му помини водата. Сега овие нови трендови со кокче на глава, па со не знам ти циркони на двеги, не знам што веќе нема излезено, што реално тоа и не го работам со такви чуда, бидејќи не би сакал да бегам од она што ја воопшто го функционирам и го имам. Моментот е кој што го кажувам да они малку посвета внимание да бидат побезвременски, пооригинални, поуникатни. Ете тоа е мојот совет. И сега би сакала малку работата да ја оставиме настрана, бидејќи целта на мојата емисија е што поблиску да те доловиме до нашите гледачи, нели освен од аспект на работа, онаа твоја професија со која се занимаваш, да доловиме работи од приватниот живот. Ти си човек кој што често патува. Ете и благодарение на самата работа ја имаш таа можност, токму кога се договаравме за снимањето на оваа емисија беше во Солун, вчера се врати од таму, каде не си бил, не знам, ете, од сите тие места. Кои се оние позначени, поумилени, кои што ти оставиле најголем впечаток и која е онаа твоја дестинација каде што сакаш да одеш во блиска иднина? Ми оставиле впечаток многу места, реално. Европа последно време знае да не ме фасцинира, бидејќи веројатно прошетав поголем дел од Европа, и се едно те исто ми е, се ми наликува едно на друго. Истокот ми е интересен. Сум бил 2 пати во Дубај, сум бил минатата година бев на одмор во Танзанија, во Занзибар. Стварно интересно место, сакам да експериментирам. Америка си ја сакам и не ја давам. Моја си е. Америка ми е специјална, кога појдам таму сум некако како дома, е баш како битола што се осеќам и таму се осеќам. Така, многу убава земја, многу е слободен народ, многу убаво функционираат, не те познаваат, не те знаат, тоа е многу убаво. Можеш кафе да си испиеш, можеш да си бидеш нормален човек. Таму може да би се нормално и се функционира така. Имам убави места кои што сум бил, Египет ми е убав, исто така, што нажалост не може да родиме сега. И не е безбедно. Сакам, Турција си ја сакам, си го сакам тој истокот, не знам зошто, ете, јас сум христијанин и сите нешта ме привлекуваат муслимански земји, може би за тоа што сум незапознат со таков начин на живот, па сето тоа ми е интересно да го истражувам и да го видам. Убаво човек да шета, убаво е човек да патува. Сега во зависност од можностите сите си ги услагодуваме и одморите и се, но искрено јас имав ситуација со едни пријатели, убаво, браво за тебе, можеш да патуваш многу далеку, работиш, сите нешта.
Ја мислам дека стварно организација на сопствениот буџет. И кога им направив една мини компарација, ги прашав, а вие летово каде бевте на одмор? Не, ние не бевме на одмор, бевме 5 викенди на Халкидики. И кога направивме една математика, 5 викенди на Халкидики, мојот одмор во Занзибар, излезе дека тие повеќе пари потрошиле на Халкидики отколку јас во Занзибар. И тоа е стварно организација. Сакам да им кажам на сите дека доколку сакаат да патуваат, тоа не е нешто невозможно. Така, онаа дестинација каде што сакаш да одеш во скоро време, каде што не си бил? Дестинацијата е веќе зацртана. Каде? Мислам дека ќе ја посетам летово. Сакам да одам на Бали. Бали е нешто што ми е интересно, сакам многу мајмуни, нели сум мајмун прилепчанец. И си ги сакам мајмуните. Тоа е островот каде што има многу мајмуни, многу се интересни како животни. Сакам, стварно сакам, имам многу добри критики за тој остров, сакам да го видам, сакам да прочитам, сакам да одам Тајланд, сакам да секаде сакам да одам. Ништо, кога ќе се вратиш, ќе те очекуваме повторно да ги споделиме импресиите. Навистина изгледаш одлично, имаш прекрасна форма, прекрасен физички изглед. Која е формулата за тоа? Здрав начин на исхрана, можеби фитнес, теретана? Кој е рецептот за ваквиот изглед? Организација на време. Покрај толку време што сум зафатен, јас најдувам време барем 1 час до час и пол секој ден да одам во теретана. Браво. Не заради изглед, не заради форма или фигура. Здравието пред се и исфрлање на негативна енергија, онаа енергија што ја акумулира човек преку денот. Од клиенти, од луѓе, од сите, од домашните да речам да ги поздравам и нив. Значи си одиш во теретана и си ја исфрлаш енергијата и се чувствуваш убаво, а на сметка на тоа исползуваш тело кое што, ете моето, не е лошо. Супер. А колку внимаваш на здравиот начин на исхрана, која е она храна, односно во која што најмногу живееш и дали знаеш сам да си приготвиш нешто? Каков си во кујна, во тие домакински работи? Сепак работата, мојата работа, пак ја спомнам, е голем дел од денот работата, нечесто ми дозволува да се хранам здраво, бидејќи немам ни време. Кога одам на работа, немам пауза, не користам пауза и така да тие од 10 минути момент што имам да јадам, доколку има момент да ми пратат од дома здрава храна, нешто да каснам здраво, доколку не има доста ресторани каде што готват такви поздрави јадења, нарачувам, а инаку ми е омилено сам да си направам. Од сам направено нема поубаво. Голем готвач сум. Браво. Да, голем готвач. Тие што ме знаат приватно знаат што зборувам. Едва и чекаат сите да ги викнам на вечера, бидејќи јас сакам да ги викнам на вечера. Знам да италијанската куња ми е предизвик, секогаш си ја негувам неа и така да сите сме дебелки и срекни на вечера. Така, ништо ќе очекуваме твоја покана. Можеме да направиме некоја таква интересна емисија кога Алек Палада готви. Верувам ќе биде интересно за нашите гледачи. Ете покрај сите овие обврски, колку наоѓа слободно време, нели тука е работата, тука е теретаната, како што кажа, час и половина секојдневно, одвојуваш, но колку наоѓаш време за кафе муабет со твоите пријатели, со твоите блиски? Наоѓам време. Тоа што сакаш да го видиш, имам 2 другарки кои што се цело време со мене, ми се цело време на поддршка, другарите ќе си ги поздравам и со женија и си ги гледаат семејствата, секоја им честно. Овие другарки ми се сингл, па можам со нив секаде и се да одам, да патувам по светот. Интересно е, тие ми се цело време тука, знаат да ме посетат на работа, додека работам, па да искупам некои 5-10 минути да пивнам кафе со нив. Но јас уживам да го пијам кафето во денот на балконот во мојот салон, ми е место каде што си посветувам внимание на себе и на моите луѓе. Така, ајде едно вакво прашање, верувам, ќе ги интересира голем број на гледачи. Дали е залюбен Алек Палада, дали е во врска, можеме да откриеме на јавноста? На сите гледачи на оваа емисија? Ако љубовта ја компарираме со условна и безусловна, безусловно сум многу заљубен, тие ми се моите домашни, мајка ми и татко ми, мојата вечна поддршка, мојата сестра, моите внуци, зето, нивната фамилија.
братучедите, ние сме едно големо семејство. семејство. Там е безусловна љубов, е сега она условната. Доаѓа па си оди. Се уште не е заљубен, Алекете, не знам зашто. Така, добро. Не е заљубен. Добро, убав податок. Може би, ете, не е дојден моментот да јас се заљубам. Така, се во свое време, Да. ќе си дојде кога најмалку очекуваш, барем тие сладки убави работи обично се случуваат кога човек најмалку очекува. Кажи ми, освен работата да ја оставиме настрана, што е она што те прави среќен, што те исполнува во животот? Уште еднаш ќе кажам, софрата, ќе кажам по нашки, по прилепски, по битолски. Софрата е она што го храни човек не само физички, него и ментално. На таа софра сакам да си ги видам моите родители, мојата сестра, моите внуци, зетот, братучедите, фамилијата, сите блиски, драги луѓе кои што ги имам, и тоа ми е некако она задоволство што ми пружа животот од една страна, што ете нечесто секој го има и ја има таа прилика да си ги има сите на број, фала му на Бога што си ги имам сите на број и ми се тука и ми се вечна поддршка за се. Тоа е тоа што ме прави среќен реално. Парите престанаа многу мал да ме прават среќен, бидејќи од никогаш не сум ги имал многу, секогаш сум ги трошел на убави нешта. Моментот е онај кој што имам како животно мото, човек не е богат колку што ќе заработи во животот, него колку што ќе потроши. Тоа е тоа што ме прави среќен. Фамилијата, семејството и летото и пролетот и сонцето, тоа морам да го кажам, тоа ме храни исто. Така, сепак токму тие мали работи се непроценливо богатство на еден човек. Бидејќи полека се движиме кон крајот на емисијата од блиску со мене, ми останува само од срце да ти се заблагодарам за твоето гостување. Пред се за издвоеното време што беше мој денешен гостин, еве од блиску да те доловиме до сите наши гледачи. Ке ти посакам уште премногу успех во твојата кариера и да продолжиш да го правиш ова што го правиш, бидејќи на вистина си одличен. Ти благодарам од срце. Ви благодарам и вас на поканата. Ви посакувам само успеси како во емисијата, така и во телевизијата. Јас сум за прв пат кај вас и сум многу среќен што сте сите како едно семејство. Сте многу убави и позитивни, тоа морам да го нагласам. И ви благодарам многу на поканата. За битолчани сум секогаш тука отворен и нивни сум. Ако сум од Прилеп, сум и битолчанец. Ке ги поздравам сите, ви сакам многу и се гледаме наредна прилика. Ти благодарам уште еднаш и пред се за позитивната енергија која што ја шириш и се надевам, како што каже, ова е твое прво гостување во нашата телевизија, но се надевам дека во иднина ќе ти имаме многу почеста. Ти благодарам уште еднаш. Почитувани, тука е крајот и на денешното издание на емисијата Од блиску со. Јас верувам дека со мојот гостин успеавме да го задржиме вашето внимание до самиот крај. Она што ми останува е само да ви се заблагодарам за вниманието со кое што не следевте и секако да ве поканам и понатаму да останете на фреквенцијата на Мега телевизија. Довидување.